А сега е време повторно за гости, нашата Слободанка, на која што ќе ја посакам најтопло. Добре дојде во боја на кајсија. Убаво изгледаш во овие тонови, Слободанче. Благодарам, Сузе. Добро утро. И убава ти промената на фризурата. Благодарам. Да, и поздрав и до твојата утринска гостинка, доктор Камелија Симеонова, специјалист по детска и адолесцентна психијатрија во Аџибадем Систина. Мобингот на работно место е секогаш добра тема да го отвараме, да се подсетуваме и да споделуваме искуства, особено од вашата пракса. Дали, доктор Камелија, мобингот е поприсутен во ова модерно живење и дали го немаше во минатото или е само моја погрешна констатација? Најпрво благодарам за поканата. Чест да се биде ваш гостин. Благодарим, и навистина ќе зборуваме за многу важна тема која што нели опфаќа голем дел од популацијата и не е ваша лоша проценка, него модерното време донесе многу бенефити, но за жал донесе и вакви потешкоти. Така, повелете ви благодарам. Сузе, јас само еве за почеток ќе ми дозволи Камелија, еве ќе те прашам, си доживеала ли мобинг на работно место? Па во некоја форма може би да, иако јас во мојата природа е да ги разрешувам конфликтите пред да се случат, да пробувам да ги разрешувам, иако да, сум имала навистина тензични ситуации каде сум се почувствувала лошо и бидејќи јас сум по природа човек кој не се плаши да промени работно место, јас напуштам работа и менувам до средина пред да се случи нешто лошо. Иако тоа не е секогаш добра опција, затоа што човек треба да биде истраен и да се избори за местото кое му значи, но веројатно не би значило доволно. Токму така. Убав одговор добивме, но иако останеме на тоа работно место каде што доживуваме мобинг, сигурно дека тоа ќе влијае како на менталното, така и на нашето физичко здравје, без разлика за ете кога зборуваме за нешто што го чувствуваме како стрес и мобинг на работно место, сигурно дека се доживуваат и такви нешта. Јас уште еднаш веќе кажам добро утро на нашите гледачи. Имаме мощна интересна тема. Добро утро за преубавата Камелија. Да, по вокација знаеме веќе што сме и да, ќе зборуваме за мобингот на работното место. Со оглед на тоа дека исто така еве се ближи светскиот ден на менталното здравје 10 ноември. Меѓутоа ајде за мобингот. Што е мобинг на работно место? Така, ова е навистина, како да кажам, тема која што и напоменав и премалку. Навистина е интересна и навистина знаете како, кога ќе се даде некој термин, особено или во областта на менталното здравје, како еве мобинг, како анксиозност, како не знам бурнаут на работно место, како сите луѓето просто или како еве што е хистерија, како сите луѓе имаат различна слика што тоа представува навистина. И кога би кажале мобинг, како мобинг е малку посериозен термин и означува една, да речам, по-различна, може би, слика од што обичната популација смета дека е мобинг. Например, мобинг не е ако шефот викне денес. Меѓутоа, ако ние сме хиперсензитивни, тоа би представувало дека е мобинг на работно место. Така. Но не е сепак. Но не е сепак така. Значи, мобингот, за да не ли ги задоволува критериумите дека е мобинг, прав мобинг во права смисла на зборот, бара навистина едно, како да кажам, злоупотребување на работникот на работната позиција. Односно, принудување да се извршуваат најразлични задачи кои што не се во рамките на договорот. Постојано, или она што го им напоменав претходно, викање, немање трпение за вработените. Деградирање. Деградирање, точно. Ставање на неадекватна позиција, ако договорот за позиција бил еден, да се даде друга позиција. Така што тоа се на низа на симптоми кои што, да речам, и низа на негативни образци кои што ги превзема работодавецот и кои што манифестираат на долги стази на бурнаут синдром кај популацијата која што е нели вработена, односно кај тие кои што работат. Така. И чувството воопшто не е убаво. Сите оние кои што го доживеале мобингот на било кое работно место и да е, многу добро знаат ово утро и кои не следат, зашто ние точно зборуваме. Меѓутоа, тоа не значи дека мобингот може да биде од страна само на работодавецот. Дури некогаш може би тој да не знае што се случува со некои други одговорни таму што ги има поставено и сето тоа може исто така да се врши мобинг на сите оние кои што се во кругот на тој некој назначен за одговорен така, и така натаму. Така. Зборувавме да за мобингот, меѓутоа како да го откриеме мобингот и што треба ние да превземеме кога ќе почувствуваме дека врз нас се врши мобинг. Така. Многу е интересно дека во
помалку развиените обштества, а луѓето се спремни да трпат повеќе од екзистенционални причини. Да. И во ниско развиените земји статистиката вели дека мобингот е многу повеќе присутен и за жал работените поради тоа што немаат друг избор или имаат оскудни можности, оние стануваат во оваа позиција. А оние симптоми на мобинг, односно на прегореност кај вработените, најчесто се манифестираат со како да кажам, на интелектуално ниво, најпрво на интелектуално ниво. Оние имаат чувство како веќе дека не може да доволно да се фокусираат, како да немаат концентрација, како да просто што и да земат да прават забораваат. Како да постојано имаат некои соматски тегоби од типот прескоци во срцето, како да имаат ладни, топли екстремитети, како да им се потат дланките, да почнува да влијае и на здравје. Апсолутно. Апсолутно. И знаете како, илузија да се направи дистинкција помеѓу менталното и физичкото, односно телесно здравје. Тоа е една целина. Така и секој пат мора да се размислува за човекот како една целина. Тоа не можеме ние да ги двоиме. Да, ума да го двоиме тилото. Просто тоа никој, мислам, не, како да кажам, во самата биологија човечка е невозможно. Да, така верувам. Така, и ние без разлика колку еволуираме како луѓе, ние се уште се го носиме оној примарен модел и знаете од стрес како реагираме. Порано бегале од волците. Сега ние во моментот се укачуваме, се здрдуваме или онака бараме начин како се спасиме кога некој вика. Така што тоа сме ние сме само модерни луѓе, меѓутоа основата е таа. Ние сме оно истиот човек од пред многу години. Што доживува еве кога веќе го споменуваме здравјето, физичкото здравје, како што јас и напоменав на почетокот физичко-менталното здравје, сето тоа си е поврзано, сите оние стресови кои што вработените ги доживуваат на своето работно место. Јас тука морам да кажам дека фала Богу, ние сме една целосна екипа која што има многу убава и позитивна енергија и среќа е во ова време да се биде во таков круг. Меѓутоа, еве за жал сите оние што и го доживеале тоа, како што каже Сузе, јас и така натаму, затоа сме промениле работни места, тоа сме го почувствувале и во поновото време веќе знаеме што значи мобинг, оно што сега вие го кажавте, деградирање, веќе кажам само накратко. Меѓутоа, како сето тоа влијае, еве, кои се болестите, ке кажам, кои што работникот ги добива токму од мобинг на работното место, како физичкото, така и менталното здравје. Така. Кои се последиците? Да, ова е извънредно прашање и навистина ова е нешто на кое што би сакала да обрна внимание, а тоа е дека човекот е така гениално криран да просто еден хроничен стил на живот знае да му донесе на хронична симптоматологија или во моментот може да се некоја акутна болест да настапи. И знаете на што лудирам? Еве, континуирано, никој нас не вика, континуирано никој не поценува, континуирано не дава задачи кои што не се наши. Нашиот успех не го валидира на никаков начин. Предостанатите, да. И знаете како, една е материалната смисла од работата. Меѓутоа, многу покомплексна е она гратификација, односно на награда која што ние сакаме да ја доживееме, дека ние постоиме, дека ние работиме, дека ние тука трошиме 8 до 10 до 12 часа во текот на нашиот ден. Нели, затоа велиме и наргоски полуден поминуваме на работа. Токму така, да. Просто таа личност како да се гаси. Ние сме склони да, еве, пробитниот човек лови, добива награда, го добива животот, да седи и го јаде. Наградата дека го ловил. А ако ние константно нешто работиме, константно никој не приметува што ние правиме, ние просто се чувствуваме невредни. Таа невредност прави една летаргија, прави еден момент кога ја и ова на него направив, ништо нема ќе биде. Ја утре може да ме сменат, ако не сум ја, ќе биде некој друг. И го на чувство, ако не сум јас, ќе биде некој друг. Навистина е многу деморализирачки. Знаете како просто да моето постоење не значи тука ништо за никога. Нема никакво значење. Едната симптомологија се чувствувате понижено. И знаете како, било од луѓето ќе се чувствуваат вака. Може да развие ментална болест, може да развие депресија, може да развие анксиозност, може да развие панични напади. Сите оние, да речам, психолошки расстройства каде што афективната компонента е застапена. Меѓутоа може сосем различно се манифестира. Просто да се нервирам, како може да не ме примети, цел ден работам, он не ме приметува. Секое такво наредно нервирање може да го покачи крвниот притисок, па вие ќе видите хипертензија есенцијална. Континуирано понатаму може да чувствуваат како те губи во стомакот работењето. У смисла, не можам веќе, стомаков ме боли, ништо не сум јаден цел ден, ме нервира, не можам ништо да јадам. Гастрит. Сакам да кажам дека и ќе видите гастроентеролозите, да, гастроентеролозите, да, ќе стават во, нели, кога ќе го радат извештајат, ќе пишат дека други има ситуации кога е уредна слезокожата, се е во ред со телото, меѓутоа консултација со психијатар, поради тоа што се смета дека органска причина нема, а човекот ги доживува истите телесни
симптоми како да негова болест. Mm-hmm. Така што тоа се многу, меѓутоа се случува и тој хроничен стрес, повторно да кажам, да развие гастрит, да развие хипертензија, односно да развие други соматски потешкоти кои што би се манифестирале на најразличен начин истекот на животот. И знаете, многу е лесно вие не боледувате од глава, вас супер вие на работа, вие имате само хипертензија, вие вас уствари не ви е добро зашто имате хипертензија. И луѓето тоа го нормализираат, ја нормализираат патологијата. Немаат друг избор. Така. Оно што би сакала, еве сега тоа ќе дојдеме до моментот, можеби на ваква тема до нас треба да и адвокат. Меѓутоа да вие како еве психијатри сето тоа го знаете што работникот доживува кога врзне го се врши мобинг на самото работно место. Меѓутоа кај нас многу тешко некако овие барем години наназад сите се соочуваат со мобинг, но не знаат како да излезат на крај со него. Ниту преку судските лабиринти, но со вас секако дека вие може да докажете дека тој работник доживува мобинг, меѓутоа што правиме со него понатаму? Дали вие како еве психијатри може да помогнете во тој дел? Психијатрията, односно психотерапијата и така како помага, заради тоа што ќе кажам тука повеќе предмети има психотерапија. Ако не судот, току, сакам да кажам. Да, ако не судот, на вистина е така. И знаете, никогаш многу тоа нели се покомпетентни правниците да го зборуваат, меѓутоа никогаш работите се невидливи, сакам да кажам. Не секој мобинг не можеме да кажеме. Само тоа што ги доживува. Да. И апсолутно знаете како никогаш и можеби не да, можеби еве газдата него вербално навредува работникот кога има публика па да докаже. Тоа може би се случува во 4 зида. Таа гратификација не можеме да одиме на суд и да кажеме ја работам супер овој 4 години нема награди, не каже нешка браво за мене. Ме разбирате, нема можеби формална рамка многу пати мобингот и заради тоа не е видлив. Не е таа. И оној момент што пак ја кажам што сега веќе во дијагностичките критериуми го имаме психијатрите е дека веќе имаме брнаут синдром. Ние брнаут синдромот го препознаваме. И сега кога ќе видиме дека некој има брнаут синдром, технички тој пациент, односно клиент е заштитен во смисла да има право да отиде на боледување, да се одмори, да го регенерира телото и да побара стручна помош. Меѓутоа може би не повторно во неправен контекст кај што он со брнаут ќе докаже дека доживеал мобинг, бидејќи може брнаут синдром да доживеете и ако вие самите сте перфекционисти, постојано сакате да бидете најдобри. И тоа не е предмет на правна рамка, тоа е нели нашата предодреденост, нашите структури на личноста. Так. Убаво објасивме за мобингот на работното место, но еве со оглед на тоа забележувам некаде сме кон крајот на разговорот многу брзо ни помина, затоа што сигурно сум дека и останатите сите ги засега токму оваа тема, затоа што е се многу почеста и се случува за жал. Еве според вас, што мислите во Македонија, дали се случува мобинг на секој трет, четврти и така натаму работник за жал? Да. Да, и тоа знаете како? Зошто е тоа така? Зошто сакаат оние работодавците одговорните да вршат мобинг врз своите вработени лица кои што се дел од таа фирма без разлика за која станува збор и придонесуваат за истата? Знаете, многу интересно што ние односно повозрасните генерации, не можам да кажам ние, бидејќи нели сум малку помлада. Така, да. Меѓутоа, како да пробуваме да одржиме еден систем кој што постоел, кој што имал хиерархија и ред, и како пробуваме да дадеме ред, а забораваме дека тој систем кој што функционирал и кој што сакаме се уште да го држиме во нашата земја и во повеќето земји, не само во нашата, дека имал награда. Знаете како? Точно се знаело во социализмот кој на каква позиција, точно се знаело кои какви задачи и точно било, строго било. Немало, јас сакам да излезам сега да носам кирка ми на англиски. Немало таква. Не имало кој се ви по англиски чак, што више па сега вие да носите киркави на англиски. Меѓутоа, се во своје време за тоа. Да, меѓутоа, тој систем имал јасно прецизни правила и јасно прецизно се почитуваат. Сега што е интересно, тоа што ние сакаме со строгоча, со наредување, со на некој начин како диктатура просто, да го држиме во тону за работење, зашто нели он ке ни или да ескалира. Ги лечиме вака, може да се каже, комплексите и фрустрациите своји врз... Па, сигурно, да. Меѓутоа, они повеќе го прават тоа во контекст дека идејата има така, јас сум надредена, која сум страшен, дека они мене ќе ми се плашат и ќе ме почитуваат. И уствари јас, знаете како, вие што сте сведоци на тој социализам, ќе видите дека не требало никој да ве малтретира за да го почитувате, него бил доволно вреден за да го почитувате. Е сега можеби позициите кои што имаат многу луѓе, да, не се авторитативни и они пошто не нудат авторитет, нудат моќ. А таа моќ се стекнува, луѓето не сваќа дека моќта е нешто што ние треба да го стекнеме, не е нешто кое што нели доаѓа спонтано во животот. И онда се
стават во таа позиција на моќ, они стануваат како да делегираат правила. И тие правила автоматски не се, знаете како, за да ги почитам правилата, јас треба да ви верувам вас. Треба да ве почитам како авторитет. Ако не ве почитам како авторитет, ја го отфрлам вашиот авторитет. А јас ако некој хронично ви вика, вие сикате добра, ајде сега да не си правам проблеми, ќе кјутам. И еден друг токсичен механизам се превзема на почитување. А сите знаат дека во социализмот, ако вие сте најдобрата наставничка, ако вие сте најдобриот доктор, ако вие сте најдобриот професор, дека вие автоматски негувате, имате диплома после тоа, имате признание дека вие сте биле добар. А ние во модерно време сакаме да правиме правила, а не сакаме да наградиме. Да. Значи, тоа е иронијата на модерното живење, бидејќи на луѓето ако нешто им земате, мора да им дадете нешто за возврат. Така ова функционира казано, светот. Секако, а што би слушнале поинаку од стручно лице токму за ова? Еве за крај само ќе ми одговорите на прашањето како што кажавме 10 ноември ден на менталното здравје, докаде сме ние со менталното здравје? Ние сме далеку. Колку треба да го негуваме, да. Да, можеби ние сме подалеку од високо развиените земји. Али мора да бидеме свесни дека и 1% ако сме подобри од минатата година, дека сме добри. А јас сум сведок, бидејќи работам и со деца, дека веќе свесноста на родителите, да, дека свесноста на родителите се зголемува, свесноста веќе и може би она Google време и она вештачка интелигенција ни нуди да луѓето веќе почнува да ги пишуваат своите симптоми, да се конектира дека тоа е дел од менталното здравје. И некако мислам дека свесноста се зголемува и мене ми е многу драго бидејќи тоа е така. Е важно да имаме ментална здрава нација. Да, целина е со телесното здравје. Многу ви благодарам за вашето гостување и се гледаме со вас. Има многу теми на кои што може да разговараме, па сигурна сум дека повеќе од сигурна повторно ќе се видиме за скоро време со некоја друга тема. Сузани, е тука, завршуваме. Одлично ви благодарам многу за овај навистина корисен разговор и едноставно подсетување за многу наши гледачи и гледачки кои што сте се уште во работен однос, кои што сте забележале такви состојби, но не секогаш сте имале храброст да промените нешто, да реагирате и да се заштитите себе си, бидејќи работникот најчесто страда од непознавање на собствените работнички права.